Градот е голем и така се реоните многу често пати големи. А реоните се толку големи да на еден реон поминувам 20 до 24 километра. Дневно обавувам, значи, толку. Па нека има некој, ако може да ги измери, нека каже дека од еден реон на еден ден 20 километра. Е сега толку денови по толку километра, нека обрачено колку километра ја за моите 25 години сум изедил. Обавувајќи својата должност, и така е нашиот поштарски живот. Секогаш по улиците, и лете и зиме. Летно време температурата паѓа до 38, мислам, степени. Температурата си греја, ли за нас поштарите нема проблеми. Па децата секогаш не ја пеат песната. Поштар пошта носи, и да врне, и да коси, и бура да носи, поштар пошта носи. Али ние тоа го знаеме по старите поштари, и за тоа нам не ни пречи. И зимниот период кога и земјата мрзне и каменот пука, ние се наоѓаме по велешките улици и така често пати чукаме по портите. Роден сум во село Нежило, од фамилија 10 деца, татко и мајка. Доваѓајќи во град тука, екзистенција за живот беше прилично тешко. Ние сиромашка фамилија од таму, немаше родители да што да ме помогнат и така дојдов овдека, барав да се вработам. Негдека уште во 1959 година дојдов, значи, овдека во град Велес, барајќи, најдов работа во пошта да се примам тука. Примајќи во пошта и влегувајќи во градот, ми беше многу чудно што е тоа, згради големи, улици. За мене беше тоа прв пат контакт со градот, не знаејќи како е тоа. У село си е село. Влегув во пошта, се запостив тука, ме примија и ми дадоа униформа. Ми беше гордост кога облекув униформата, прибедејќи бе во сиромашка фамилија, а и облеката ми беше за мене гордост. Ми ставија капа на мене, капата беше за мене нешто символично, прибедејќи ја до тога не знаев што е и капа поштарска и за така. Се облеков во лишата, една ден еден колега ме проведе на реонот, први реон, низ стариот град Чаршијата. Со него одевме по улиците, и он ми покажуваше, оваа улица се вика вака, та другата улица вака се вика. Јас му поставував прашање многу пати нему. Па чека да застанеме, каде оди оваа улица, каде оди на улица. Он многу пати ќе побрзаше вака, па јас го замолував, де покажи ми утре како ќе одам сам. Он па ќе ми речеше, ќе научиш, ништо не е тешко, и ова ќе го научиш. Али за мене беше многу, многу битно. Па не знаев што е чифтови броеви, што е текови, тоа броевите за мене беа нешто чудна работа. У село ние таква работа немавме, ни броеви, ни улици. И ќе ми речеше, ваа улица се вика Димче Мирче, ваа се вика Благоја Брашев. Додека сме заминале за 5 минута, па сум го заборавил. Па ќе му речам уште 5 минута, дај се вратиме да видим и таа улица пак, да не утре не може да најдам. Поминавме првиот ден како поминавме со колегата, се викаше Мирко, од село Богомила роден, иначе живее во Скопје сега, во Ѓорче Петров. И така, со снегом го поминав реонот. Другата ден се вратив, ме праша управникот, рече, Владо, како ќе биде, рече ли, работава, ти се свиѓа? Викам, управниче, ми се свиѓа, али многу тешко некако. То улиците, не знам ни броеви што е, како е. Викам, мој колегата брзо одеше, многу поштарско одење ја. И ја во брзо одев, ама не многу не сватив. Викам, ако може и денеска. Викам, многу сне за поштари, вака, немаме доволно и сега ќе мора денеска барем уште малку и да одиш сам да се учиш. Ќе ти наредат колегите писмата,
маршрутата ќе ја знаеш и така. Другата ден кога тргнав торбата нарамо со капата, тргнав по првата улица, ми беше малку тешко. И така доваѓав како се заглобувам во улиците, се ми беше потешко. Се повраќав, бајаги време по тоа улиците, по броевите, појди напред, врати се назад. Луѓето ме гледаат дека сум нов, па ќе ми речат: "Ене нов поштар, ене ден нов поштар." А ја мал бев и така. Поред мене најближни ми беа и најсоработници ми беа тие децата. Па некои деца 5 години, 6 години, 7 години, некои првачиња така од школа се доваѓаа со ташните. Па ќе ме прашаа: "Чичко поштар, има ли за нас?" А ја пребидејќи не знам ни кај се наоѓам, ја сем себе си не позанимната улица, ли занимливиот број. Ќе ги прашам: "Вие во која улица живееме?" Е, па рече: "Живееме во таа улица, де види дали има за нас." Е, ќе опрочитам, ајде ќе ме повратат тие. Е, ела чичко да видиш, ние во оваа улица живееме, е, оваа куќа е наша. И така, почав ја да се сближувам прво со најмалите, па после со старите. От они ми беа најближни соработници, децата мали. И така, ден по ден, денот го поминав, другиот ден, се завлегував, се задобував во работата. Ми умилуваше работата, прибидејќи се гордеев со униформата што ја носев, сите ме почнаа да ме разпознаваат. Униформата бе бележи со униформата, сите ќе речеа: "Поштаре, ела на ваму, ела на ваму, ела на таму." Или: "Ајде дојди кај нас, една ракија да те напоиме, или новинце да ти дадеме." Мене ми беше срам во првите денови да влегувам, се страшав од луѓето, заради не ги познавам, не знам со кого имам контакт. Ја оцело не бев толку упуштен во тие другарски и во тие работи. Заради тоа, ден по ден поминуваше и така јас се задобувам во животот поштарски. Али го засакав онака од срце, прибидејќи секој ден имав контакт, се со народ имав контакт, се со народ. И ден денеска, јас наполнив, значи, 25 години по Велешките улици. Наполнувајќи 25 години, потера 26-та година по Велешките улици, нема веќе каде улица и нема број во овој град Велес, на градот на Вардар, нема веќе каде да не сум бил, сокаче, куќа и број да не знам. Се сближив после и со постарите, прибидејќи дојдов во контакт со пензии, сплаќање, со штампа донесување, со писма и весели, и лоши писма, секоја шабери со им носел и такви, такви на луѓето, се сближував со снив, како се сближував јас со снив и они се сближуваа со мене. Сеќавам пред 10-13 години, носејќи, работејќи својата служба, вршејќи, донесов една поручек телеграма. Телеграмата се однесуваше за фамилијата Крајчеви. Така беше поручекта, дојдов тука и, не знаејќи дека они имале ќерка во Крагојевац, отворајќи телеграмата, кога во телеграмата пишува дека они добиле внуче од ќерка им во Крагојевац. Така радосна вест им донесов на фамилијата и они се изненадија кога тоа го прочитаа, после 10-11 години добиле внуче. И така заедно со снив се развеселивме, ме пречекаа тука, ме почестија со снив, правевме муабет, се засакавме од тој ден и се спријателивме со Чичко Темо и со неговата фамилија цела. Добар ден. Добар ден.
Еве чичко поштар Стаса, ајде, ви носи пензија. Убаво. Една радосна вест, добра. Нема грешка. Вие пензионери секако ме чекате. Ајде, па чекаме на. Поодамна. Ајде, повелете. Благодарам. Ајде унатре на леве. Ајде, повелете на кафе. Ајде. Е, пошто чичкуило, ете, кафето го испитме, да ви дадеме пензија и треба да продолжиме понатаму и другите пензионери ме чекаат по портите. Па сега ќе се подпишете и ќе ви дам пензија, па ќе одам и понатаке. Добро. Ајде, ти, тетко Друндо, подпиши се тука. Ајде, ќе се подпишем. Ајде, чичкуило. Ајде. Е, сега чичко поштар ќе ви даде пензија. Колку ќе даде? Абе, нешто имав ја месец повечко да видиме сега. Нешто се покачуваат, зарадуваат нешто. Пензионери се фалат. Се фалат, многу се фалат. Колко ќе ни даат, толку ќе имат после. Еве, со здрави да се им трошите сега. Еве, ќе броиме. Број. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Еве така. Еве, за бајцата на едно место ви ги давам пензионери. Добро. Добро. Вие не се карате, стално заедно се ги чувате парите и си трошите заедно. Добро. Еве ти бакшиш ти. А, така. Е, фала ми. Па други месец ами, се надеваме дека ќе покачиле пак. Мислам да ќе има па нешто. Не е страшно, барем сега колку за толку оваа година. За јадење доса даваат. За јадење. За јадење, инаку не станува фала за. Фала ви што почестуете. Ништо и друг пат. Е, па сега ајде да ви речам збогум пошто пензијата ви ја дадовме и ќе одиме понатаму сега. Ајде останете со здравје. Да бидете здрави и живи. Долги години да ви носам вака пензија и понатаму. Да бидеме живи, здрави, секој пат да носиме. Ајде, па да носиме. Ајде, пријатно, до гледање. Поред својата должност на работното место како поштар, за слободното време имам едно од детинство хоби. Хоби ми е музиката. Веќе 7-7,5 години има како сум член на Друштвото Распејани Велешани. За слободното време одам таму, даваме концерти, гостуваме во разни места на нашата земја, ни села Југославија. Се сеќавам на оваа улица преди 12-13 години, вршејќи ја својата должност, носејќи телеграми. Една ден донесов една телеграма на улица на оваа истата улица на браќа Попирданови. Кога дојдов во куќата на Чешко Анѓел, кога видов дека се радише сватовите, они биле собрани за да испраќаат ќерката на Чешко Анѓел. Али прибидејќи чекале долго време и така веќе почеле да се разодуваат сите, останале негде околу 10 на 12 души уште во неговата куќа седеа,
Ја кога дојдов, кога донесов телеграмата кај Чешкоанѓел, кога отворим ме и кога видов дека ќе пристигнат сватовите за да земат ќерката на Чешкоанѓел, а они толку беа разочарани дека може би зето рачунале, ете се попишманија, па нема да дојдат да не земат ќерката и ќе бидеме големи срамови, ќе не останат срам. И така они се тиштере, кога ја добија веста од мене, драгата вест во телеграмата, дека и понатаму ќе дојдат и ќе ја земат нивната ќерка. И од тогај весели беа и јас осни се развесели и така останаме драги пријатели и понатаму. Јас во градот Којник, негде последни во овие 7-8 години, така повечко него го држам тој реон, ми омиле градот, а и на луѓето им омилев. Таму се среќавам и со децата, и со старците. Којникот е многу стрмен. Улиците се една надоле, друга надоле, нагоре. И така, одејќи ја, вршејќи службата, некогаш летно време баја ги подпаѓа. Али секогаш најдувам на добро разбирање со којничани, па они ќе ме понудат некогаш едно сокче баре да ме напојат на таа температура, 35-38 температура, торбата на мене, пот врне од сите страни. Али они па толку се любезни према мене, како и ја према нив, ќе ме понудат, ќе се освежам нешто, ќе здивнам едно 2 минути или 3 минути во лад и ќе продолжам па по другите улици. Многу пати и кога сум бил и меѓуселски поштаразувач, требеше да ги обслужам 4-5 села во една ден. Одев со точак. Ми се деси измеѓу селото, Башино село и Сопот. Една голема вејавица беше страшна вејавица на патот према Скопје. Кога ме дувна ветрот со тоа снегот и улиците ме бапна во еден намет голем, негде ка може имаше да не претерам, ама може да имаше едно метро и пол, сигурно да имаше снег. Во тоа снегот се борев, лавовски се борев едно 10 минути со точакот. Не може да станам, да се ставам на нозе. Едвај се избори, ставив на нозе и така полека со точакот си дојдов назад за град Велес, за твојот дом. Па не може, ми се чини, да едно 3 дена дуваше ветрот само на мене од таа голема вејавица. Што ми е мило е ме драго фаман, на кој ни ге дучан да имам фаман, на тоа дучан че аман аман, на тоа дучан че. Велешки тергени каде одат салпејат, по момите гледајат. Штом ги видат, ќе им свирнати со око, ќе намигнат, ле-ле-ле-ле, што се убави. Велешки тергени каде одат салпејат, по момите гледајат. Ситно-ситно оровијат, одергени очи кријат, ле-ле-ле-ле, што се убави. Ситно-ситно оровијат, одергени очи кријат, ле-ле-ле-ле, што се убави. И така една година беше предидно, да речам, едно 15 години од тога има поминато. Се добивне писмо во пошта Велес, дека се бара некој двај тројца за брзо одење поштари за такмичење на републичко првенство. А момите гледајат, гајтан веѓи виткајат, шега се подбивајат. Штом ги видат, ќе им свирнати со око, ќе намигнат, ле-ле-ле-ле, што се убави. И така мене, ценејќи ме и управата и другарите сите тука, рекоа дека најбрз поштар и најбрзо може да биде Владо. Властимир, мислиме дека ќе не острами и ќе покаже своја способност и ќе не острами на тоа така. Стари дедо ми седнал оддалеко и гледал и на баба и вели. Еле бабо да те бакнам и со рака не те паќам, ле-ле-ле-ле, што си убава. Ја се нафатив за тоа, отидов у Скопје. Такмичењето беше прво такмичење од
паркот, па до Водно горе, до планинарскиот дом на Петете. Првото одење моје беше со торбата на рамо и таму бевме негде колку 33 такмичари бевме души. Елај бабо да те бакна ми со рака, не те фаќам, ле-ле-ле-ле, што си убава. Тргајќи од паркот во Скопје према Водно, тргнаме за брзо одење, имаше и суди поред нас и со точкави, со точаци и со мотори, и не пратеа. Одевме негде ка околу тоа беше 13 километра стазата одмерена. 5-6 километар почнаме да се двоиме што бевме повредните, другите што не беа повредни почнаа да остануваат назад. Одејќи нагоре на огорницата, судиите мене ми рекоа дека овој поштар од каде е, само река продолжи вака, ќе го прогласиме за шампион. Они се дичаа и се одушевуваа со моето брзо одење и тоа правилно одење како што треба. Не правев ја некој, не изводев некој кривиње. И така, кога стасавне Водно, бев прогласен за најдобро брзо одење на Водно горе. Имаше таму прогласување. После, од таа година, секоја година, 8 години поред, почна да одам ја секоја година за тоа брзо одење. Тоа беше на ниво на Република. И од тие 8 години бев два пати на државно првенство, на Ју-5-те на Југославија. Ај кога се двајцата љубевме милице, во Чичовото градине чеде. И ден денеска, живејќи со твоите колеги и колешки во Пошта Велес, работејќи и вршејќи својата должност јас тука, соработувајќи со управникот, со директорот, се консултираме секој ден и како најстар поштар јас тука, нема од мене поштар. Јас сум најстариот поштар во град Тито Велес сега. Сега моментално, во овие стари години, мислам мои 50 години, вршејќи својата должност јас како поштар на градот, Го знам и го познавам сиот град Велес. Нема улица и бројка да не ја знам. Затоа што сега ја ги обучавам сите помладите поштари, секој са бајле додека не ги испратам на реоните и да не ме прашаат за секое последно писмо кое не е точно за број или улица промашена или презиме, јас сие тие ќе ги прегледам писмата, ќе им ги напишам новите броеви или стари или кај ќе ги упутам и ќе тргнам. Кога дојдов 58 година, градот броеше негде ка околу 18.000 жители. Во денешно време, денеска, сега во овој град живеат 50.000 становника. Велешките улици кога дојдов во градот беа толку мали, да на не многу, ама можеше и на прсти да се изброат. Сега градот прерасна во голем град, се прошири и на левата и на десната страна поред Вардар, така да сега градот е негде ка 50.000 становника. Али не ми пречи, развивајќи својата служба, ја работејќи, не ми пречи ден денеска да го прошетам често пати со моторот кога ќе ми дојде да бидам телеграфски, со моторот го прошетувам целиот град.
со мојата скромна поштарска плата, почувајќи уште од сиромашните денови, и така со жената почнале полека да збираме домаќинлук. И така ден денеска имаме два сина, нека се живи на сите и нашите, и така полека живееме помалку. Пас не горе-доле задоволни со платата, прибидејќи не сум некој многу школован човек да имам некој факултети. И така со таа поштарска плата прибираме полека, живееме, децата добро ме слушаат, жената ме слуша, си направивме на кутичка, тука реновиравме, направивме, живееме онака, скромно живееме. И така се надевам, сум значи, оптимист со овој мој живот, се надевам дека и понатаму ќе напредниме и ќе одиме напред. Секогаш човекот треба да биде оптимист, а не песимист, дека иднината секогаш добро ќе носи, и ние со децата ќе напредниме, ќе се прошириме, и јас со снив, и они со смене, ќе бидеме подобри, и деновите ќе покажат се натаму, иднината се ќе каже се што е хубаво, и така ние ќе одиме напред.